На градскиот пазар во Штипр, раздвижено во текот на целиот ден, граѓаните најмногу ги купуваа актуелните производи за овој период од годината. Пазарджиите цените не ги променеа во споредба со предходниот пазарен петок. Патиџанот е 40 денари, кроесто е 50 денари и 40 денари, пласката е 50, куршата е 60 денари, пиперот е 60 везење за нижење, ова е 50 денари, 40 може да се дава, нивоа модио е 15 денари, стивот е 20 денари. Здравата храна секогаш актуелна, граѓаните ги сакаат овие производи. Пиперот е 40 денари од килограм, а борнијата е 60 денари, модите 15 и 10 од парче, јумрот 200 денари, морковата е 60 денари од килограм, свекло до 30 килограм, зелката зависи од големината, од 50 имаме до 20 од парче. Пиперот други имаме па 40, имаме патледжани, рагбито е 50, а црвениот е 40. И борнијата, бамјата е 200 денари кило. На градскиот пазар во Штип веќе се присутни и првите производи потребни за подготовка на зимница.